Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип денес на своите најдобри читатели кои позајмувале најмногу книги во 2016 година им се заблагодари со пригодни награди. Крајот на 2016 година, овој ден е посветен на нашите ценети читатели, консументи на духовната храна од библиотеката, книгата, да им одадеме едно признание, на благодарност за тоа што се постојано тука со нас и се дружат со книгата. Нималку лесна работа на библиотекарите, значи да ја одберат најдобрите, но според нивната евиденција што ја имат во текот на целата година е направен избор и тоа по оделенија, значи на примоиздаените оделенија, детско, возрастно и академско оделение. И покрај интернетот и електронската технологија, книгата останува да биде најдобриот пријател. По влегувањето во пензија, задоволство најдов во читањето на книги. Имам доста многу прочитано, преку 200 ги бројав, не можев да ги добројам. Секоја книга е посебна за себе, стварно книгата е најдобар другар и пријател на човекот, осознаваме многу работи. Со читањето не сум само после пензионирањето. Читам уште од детски нозе, возраста не ми сметаше, може би се менуваше само интересот, жанровите. Најдобро студенти долагат тука да учат, бидејќи има мир и тишина. Би сакал да се заблагодарам на Народната универзитетска библиотека за доделената награда како семејство и на нашиот син како читател од учениците. Пред се сега не би сакал да се задржувам на определени омилени автори кои ми се или на дела посебно да издвојувам. Секоја книга си има своја убавина ако се чита. Мислам, кој чита книги ќе го поделе мислењето со мене. Библиотекарите задоволни од интересот што го покажуваат читателите. Ние сме горди што бројот на нашите читатели се зголемува од ден на ден, интересот на книгата исто така. Набавуваме нови содржини што е на вистина потикнувачко за најмладите да откриваат нови вредности содржини на книгата и се надевам дека ова ќе продолжи и војна. Редовно доаѓаат, взимаат, читаат. Така да веќе имаме и што спремаат магистратури, докторати, што не е особена чест. Остипската библиотека најавија дека од нова година, па се до февруари, библиотеката во саботите нема да работи.